Вечерва сме тука во Сопот, ВМРО-ДПМН како најголема опозициона партија и како најголема пратеничка група во Собранието е повторно меѓу народот. Ние сме една поразлична опозиција, една опозиција која што е цело време со луѓето и со маките на луѓето. Ја слушнавме маката на лозарите и на земјоделците од целиот Тиквешки регион и затоа вечерва дојавме да поразговараме со нив. Маките се огромни, маките кои што ги слушаме од луѓето навистина се болни и навистина е жално да се види и да се слушне дека целиот род останува неоткупен. Зелената мафија царува и во откупот на грозјето. За ова зборувавме пред изборите и бевме јасни дека ова ќе се случи доколку СДСМ остане на власт. За жал, коалицијата СДСМ дуи остана на власт и имаме огромен проблем со откупот на грозје. Само во Сопот, каде што сме вечерва, остануваат неоткупени помеѓу 9 и 12 милиони тони грозје, што значи скоро целокупниот род. Владата на чело со Зоран Заев се што вети излажа. Ветија гарантирани откупни цени на 911 денари. Во моментов откупните цени за тие што имаат среќа да го предадат грозјето се сведени на 204 денари. И тука субвенциите не помагаат ништо, затоа што производната цена на грозјето е 15 денари, а се откупува за 204 денари таму каде што имаат среќа лозарите да го предадат. Најголем дел воопшто не можат да го предадат затоа што воопшто нема откуп. Заради овие причини две работи предлагаме. Прво, Комисијата за земјоделие во рамки на Собранието, предводена од Љупчо Димовски, кој што е вечерва со нас, побара во поддршка на пратеничката група на ВМРО-ДПМН и коалицијата организирање на надзорна расправа во Собранието за состојбата во лозарството и откупот на грозјето. Таа надзорна расправа ќе се случи следната недела и на неа очекуваме сите надлежни од владата да дојдат, да се соочат со земјоделците, да се соочат со нивниот гнев и мака и заеднички да се најде решение доколку е тоа возможно. И второ, основното барање кое што го има ВМРО-ДПМН до владата е да се направи организиран државен откуп на целокупното грозје кое што не е откупено. Државата има можност, има сили и има простор во буџетот да не се купуваат 50 луксузни автомобили, туку да се откупи целокупниот род на грозје кој што останува по нивите оваа година во Тиквешко и цела Македонија, затоа што нема слух за маката на земјоделците. Значи бараме организиран државен откуп, државата да го откупи грозјето кое што останува неоткупено. Ќе продолжиме со овие активности и со средби со луѓето. Револтот е голем, ќе не има секаде во Тиквешијата, ќе не има на улиците, заедно со луѓето, ќе не има по нивите, ќе не има пред винариите, ќе не има пред надлежните институции, заедно со луѓето да најдеме решенија за оваа мака која што ги задеси, а за која што е виновна старо-новата крими коалиција СДСМ-ДУИ. Брзини до 1000 мегабити во секунда. Цени веќе од 650 денари. Оптички интернет до вашиот дом. Само со Инел. Синалко Ајсти. Најкул ладниот чај сега во лименка. Освежи се со вкус на лимон или одбери вкус на брусница, затоа што најкул си со нас. Синалко. Синалко Ајсти.